Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски го прифаќа предлогот на премиерот Зоран Заев за организирање брзи предвремени избори, но само со формирање техничка влада. Освен ако Заев не се предомисли, Мицковски очекува договор на утрешната лидерска средба. Ние тоа го предлагаме веќе месеци наназад. Ја и вчера зборев, избори не како избори за пуста власт, него избори за да направиме нешто што ќе определи иднината и развојот на оваа држава онака како што треба да се развива. И за тоа е потребен политички консензус. Претпоставувам дека тоа ќе го разговараме утре. Очекувам и да се премести до утре, бидејќи станува збор за Зоран Заев. Знаете, кај него работите се менуваат на часовна основа, но ајде еве да претпоставиме дека овој пат ќе биде конзистентен. Очекувам да го слушнам предлогот, да видам што подразбира под тоа брзи предвремени парламентарни избори. На прашање што ќе се случи со Преспанскиот договор доколку ВМРО-ДПМНЕ формира влада на претстојните предвремени избори, Мицковски го повтори нивниот став. За тоа ВМРО-ДПМНЕ не е виновна. ВМРО-ДПМНЕ не учествуваше во предателството и трајната штета што на македонскиот народ, на граѓаните на Македонија ги донесе Зоран Заев и владата на СДСМ. Но за да ја исправиме оваа грешка, одговорот е математички, односно број на пратеници во собранието и услов Бадинтер. Јасно е што значи тоа. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ при денешната посета на Гостивар во рамки на кампањата за обнова на Македонија побара граѓаните од сега помасовно да се вклучат со свои идеи и предлози за нивната изборна кампања, во која меѓу другото ќе биде предложено во иднина јавниот обвинител на Македонија да се бира на избори директно од страна на граѓаните.